Македонија вечна. Моја Македонија. Почитувани, пред да ве гушнам со љубовта за Македонија, еве дел од книга Еклезијаст од Библијата. Сѐ е суета и мака за духот. Кривото не може да се исправи и она што го нема не може да се брои. Го управив срцето свое да ја познае мудроста, да ги познае безумието и глупоста. Но разбрав оти и тоа е мачно за духот, зашто при големата мудрост големо е и страданието, и кој умножува знаење, умножува и мака. Железо железо остри, а човек го изострува погледот на пријателот свој. Еве едно мало пријателско изострување на погледот. Во 1924 година ВМРО Обединета го објавува Мајскиот манифест до народните маси. Ослободување и обединување на раскинатите делови на Македонија во една наполно независна и самостојна политичка единица во рамките на нејзините географски и етнографски граници. Демократизирање на соседните балкански држави и нивно здружување во една балканска федерација, која само таа може да го гарантира политичкото постоење на независна Македонија и независноста на другите балкански народи. Економските и културните интереси на сите балкански народи и посебно нивните интереси за излегување на трите балкански мориња да бидат сватени и почитувани. Империјалистичките стремежи на големите европски сили и анексионистичките на балканските држави да бидат парализирани. Обезбедување на правилно разрешување на сите национални спорови, со што ќе се гарантира самостојниот развиток на сите етнички малцинства. Пријателство помеѓу балканските народи и македонскиот народ, со признавање на правото на слободното самоопределување на сите народи. Почитувани, ден денес некои немаат капацитет да ја разберат правдолюбивоста на Мајскиот манифест од 1924 година. Заглавени во нивното минато, нехумано негирајќи сѐ што е македонски интерес, а и напредно цивилизациски. Зарем е тешко да се извиниме ако сме повредиле некого? Да кажат извини ако повредиле некого. Да кажеме прости. Да кажат прости. Да кажеме ве сакаме на саканите. Да кажат ве сакаме на саканите. Да не задоцниме, да не задоцнат кај пријателите и најсаканите со искреноста за љубовта и почитта кон нив. Македонија вечна, моја, наша Македонија.